Урбанистичкото уредување на Пониква се става на хартија како официјален документ во вид на урбанистички план. Процедурата за негова изработка и донесување е во тек, а во неа можат да се вклучат и заинтересираните граѓани и правни лица. За сите нив се организира јавна презентација, што ќе се одржи в петок на 15 мај, со почеток во 11 часот во салата на Советот на општина Кочани. На презентацијата ќе биде представен урбанистичкиот план вон населено место за спортско-рекреативниот центар Пониква со планска документација за периодот од 2014 до 2024 година. Во периодот од 11 до 22 мај пак, заинтересираните граѓани и правни лица од подрачјето опфатено со планот можат да достават забелешки, предлози и мислења, и тоа на анкетни листови во архивата во општинската зграда. Графичкиот прилог на предлог урбанистичкиот план за Пониква е поставен на огласната табла пред зградата на општина Кочани, како и на веб страницата на општината.